Граѓаните кои не поднеле барање за трансформација на корисничкото право на градежно неизградено земјиште во право на сопственост, тоа можат да го сторат најдоцна до утре. Пријавата треба да се поднесе до Агенцијата за катастар на недвижности. Оттаму ги повикуваат граѓаните кои сѐ уште не поднеле барање за приватизација до Управата за имотно-правни работи, тоа да го направат до среда. Надлежните потсетуваат дека и покрај пријавата која ја има на шалтерите, неопходен е доказ за идентификација на подносителот. Ги повикуваме сите граѓани кои се корисници на градежно неизградено земјиште, кои не поднеле барање за приватизација до Управата за имотно-правни работи до 15.12.2014 година, да ја искористат можноста и да поднесат барање до Агенцијата за катастар на недвижности, заклучно со среда, 15.6.2016 година. Во моментов, Управата за имотно-правни работи во Велес постапува по околу 12.000 предмети за приватизација. Половината од нив веќе се завршени. Надлежните апелираат да се искористи последниот рок, 15 јуни, за поднесување барање, бидејќи ова ќе биде последен рок за користење на можноста. Согласно законските одредби, катастарот после овој датум веќе нема да запишува нови кориснички права, а во наредните шест месеци, најдоцна до 15 декември 2016 година, ќе ги избрише и запишаните кориснички права на градежното земјиште. Од септември 2015 досега, над 1400 граѓани ја искористиле можноста и корисничкото право го трансформирале во право на сопственост во брза и ефикасна постапка.